Производителите на домати од Струмичко чекаат владата да ја донесе одлуката за интервентна субвенција од 4 денари за секој предаден килограм во преработувачките капацитети, што ја најави Министерството за земјоделие. Семејството Ковачиве од Куклиш слушнале за најавената нова мерка и сметат дека овие дополнителни 4 денари само ќе ја ублажат состојбата на терен, а не дека ќе заработат од годинашново производство. Не на покрива. Ни 8 денара, ни 10, не на покрива ништо. На таа цена, една семка 7 денара, 1 кило петлиџан 7 денара. Не на покрива, ама нема дека да одам. Нема. Нема дека да одам, дека, на кој се жалим? Кото без пари за моја работа. Од 20 денара почнаваме, крана на без пари. С тие пари 4 денара не може никако да се. Ама мора, шо викаш, нема да и дадаш и мора да му даш на него. Да не остану нивото. Тај начин, друг не. Заради пренатрупеност на пазарите во опкружувањето, од минатата недела целосно закочи откупот на доматите во Струмичкиот регион. Земјоделците реагираа оти производството почна да им скапува по нивите. Министерството за земјоделство предложи дополнителни субвенции за земјоделците, ако произведените количини ги предадат во конзервни фабрики. За да се стабилизира пазарот, но и откупот на доматите, владата планира да донесе одлука за интервентна субвенција од 4 денари за секој предаден килограм домати во домашните регистрирани преработувачки капацитети. На терен и понатаму има огромни количини на зрели домати кои што чекаат пласман и откуп од трговци, но и од домашните преработувачки капацитети. Неофицијално, владата уште утре ќе расправа за интервентната субвенција, со што земјоделците, освен постоечките 3 денари, ќе добијат плус 4 или вкупно 7 денари од државата, ако произведените количини од домати до 15 јули ги предадат кај регистрираните домашни преработувачки капацитети.